имаме неколку компании кои што најавуваат проширување дополнително на своите капацитети. Ќе кажам, за жал, имаме две компании кои што најавија дека заради кризата во Украина, дел од капацитетите во Украина ќе бидат, постои голема веројатност да бидат преселени во Северна Македонија. Велам за жал, бидејќи секако како држава не сакаме да имаме било каков бенефит од, да кажеме, од загубата на друга држава, меѓутоа ќе излеземе во пресрет на самите компании, бидејќи сепак се наши клиенти тука. Сакам да потенцирам дека тие компании не барат никакви придобивки, односно субвенции од страна на државата.